Денес и утре 40-тина семејства од Велес од локалната самоуправа ќе ја добијат ветената новогодишна помош. Прехрамбените и хигиенските пакети, како и вредносниот чек од по 2000 денари, лично ги предава градоначалникот Славчо Чадиев. За семејствата добитници, оваа помош е повеќе од добредојдена. Празниците ќе бидат повесели, а трпезата побогата, вели Азир Елмази и Јасминка Златева. Му благодарам многу на градоначалникот, многу му се благодарам, Господ здрави нека му дај, што толку ми се онаде, за децата немав ништо моментално. Што ќе значи ова за вас, еве, за претстојните празници? Многу ми значи, за мене и посебно за моите деца многу значи за мене, пошто сите славеа Нова година, а јас со децата си спијав. Како прво радосно децата, како второ ќе можам да поминам, да ги прехранам, да ги нахранам дечињата, да си ги згрижам, да не бидат гладни, голи, боси. Радост, радост е и за мене и за децата, радост е. Благодарна сум многу. Средствата потребни за оваа хуманитарна мисија се всушност парите кои што општина Велес планираше да ги потроши на организирање на дочек на Новата година. Во соработка со Центарот за социјална работа ги добивме кои се 20 најзагрозени семејства, меѓутоа општина Велес организира и друг вид, значи вработените исто така хуманитарно одвојуваа средства, тоа значи дека на околу 40 најзагрозени фамилии во нашиот град во пресвет на новогодишните и божиќните празници, општина Велес ќе им помогне. Тоа значи се даваат пакети со хигиенотехнички средства, се дава храна, меѓутоа на секоја фамилија се дава и по еден ваучер од 2000 денари. Градоначалникот Чадиев вели дека оваа новогодишна хуманитарна мисија ќе ја практикуваат и во иднина.